При градење, значи, на нов објект, практично беше срушен цел ѕид на соседната зграда. Штетата е, можам да кажам, поприлично голема. Ја, на пример, не ми е јасно како со притисокот од бетонот да попушти цел ѕид. Не бе, ова се јутонг цигли. Само јутонг цигли се стаени. Стубови, измеѓу стубовите затворени со јутонг цигли. Нема тука арматура измеѓу. Сега да те пуштиме ондека вака да се стркалаш оние јутонгот, ќе ги бутнеш. Овдека на приземје дека треба да ги ставиш без потпорен, без ѕид носечки, не знам. Иначе оваа зградата кај што се има бутнато ѕидот, зградата е у Ѓорче Петров. И градат зграда до зграда. Пошто, нели, овие градоначалниците на ВМРО, ДПМНЕ, они се против бетонизација и слично. Крив е минатиот, он ги има дадено дозволите. Не. Овие дозволи ги дадоа сегашните градоначалници. Во еден ДУП, во едно гласање на ДУП, во Ѓорче Петров, во едно гласање, и тоа у ДУП гласање, незаконски, нелегален ДУП. Незаконски го изгласа, за што Уставен суд би требало да се произнесе. Тој ДУП 156 згради изгласа во Ѓорче Петров. У еден ДУП 156 згради и две фабрики за хемиска индустрија кои што се нацртани на 150 метра од градските бунари од кај што се пие вода. Цело Скопје кај што пие вода. На 150 метра од бунари хемиска фабрика ќе се прави. Две хемиски фабрики. У Ѓорче Петров. Ако не се сеќавате, да потсетам, лани тоа беше.